Наездата од комарци и ова лето им го загорчи животот на штипјани, па прошетките им се претвараат во вистински кошмар. Критикуваат дека досадните инсекти толку се одомаќиниле во градот што повеќе не помага никакво средство. Искасани со пликови по телата, најпогодени се децата. Комарци колку ти душа сака. Реш. Да, неподносливо е. Треба да се испрскат. Ја зема на девојчето едно за комарици, ама подобро е сега. Иначе многу има. Катастрофа. За сега сѐ уште е неизвесно дали во Штип авионски ќе се третираат комарците. Допрво општината ќе бара советот да ѝ одобри средства. Ништо поразлично не е ни во соседно Чешиново Облешево, кое поради оризите се смета за гнездо на комарците. За да се добие посакуваниот ефект, потребно е истовремено прскање, смета градоначалникот на Кочани. Во мојот мандат исто така имав заложба каде што разговаравме да имаме заеднички третман како за комарците и справување со кучињата скитници. Меѓутоа, за жал, не успеавме да донесеме единствена или заедничка одлука за вакво третирање на комарците и на кучињата, од причини што дел од општините веројатно не располагат толку. Иако има најави за авионско прскање, граѓаните коментираат дека мерката е задоцнета, бидејќи некои општини тоа го сториле уште во мај. Во источниот регион последен пат авионски е прскано 2015 година.